Леле. Леле, леле, колку таге. Да, добро бе. Како си, синко? Не ме мавај. Добар ли си? Добро ли си, а? Добро бе, види. Кој ти го направи? Да видам јас, тагел душо. Е, Господе Боже. Исмаиловците ме скршија од ќоте, готов сум е. Ау, ту, ќе бидеш добро, бе, ајде. Добро ли си? Ајде, луѓе, земете го, кренете го, однесете го, ајде. Ајде, браче, полека, ајде, стани, стани, ајде. Полека, само ве молам. Полека, само полека. Полека, бе. Имам грч во ногата. Полека, полека, види, не влечи толку. Ај, бе. Абе, имам грч, ти викам, во ногата, ало. Ај, внимавајте, ве молам. Полека, застани. Чекај. Ај, што се случи? Добре си, добро, ајде, чекај. Ај, само ве молам, внимавајте. Ај, ај. Ај. Чекај. Ќе те исправам, чекај. О, ете го. Ете така. Добро, бе, синко, смири се, е, Господе Боже. Шш, синко, сигурен ли си дека беа Исмаиловци, бе? Може би бил некој друг, а? Абе, па ме нападнаа, ти велам, не сум слеп, Господе. Да, не, не си видел убаво, бе. Да не си разбрал погрешно. Еве, има ли некој од нив овде? Еве, едниот е овде. Каде се другите? А, ајде, овој не видел убаво. И Ерол ли не видел убаво? Господе Боже. Е, добро, може би некој од нив е овде, ама таму беа тие, сега сигурен сум дека беа тие, значи ви се колнам, ме скршија. Ај, ве молам, господине Дузгјун, полека, ве молам. Добро, не грижи се, ајде. Дузгјун, што правиш, бе? Ако скршиле нешто, а? Застани, застани, те молам, полека. Јас се ќе средам, Господе Боже, ај да му се. Полека, полека. Се да се мешало. Абе, многу ме претепаат, ме нападнаа, ме искршија од ќотек. Ај, немилосрдни. Сега ќе ви покажам. Ајде да видиме, дали вие можете со мене. Вуз! Бурали! Наџир! Коптагел! Среќа, минибус! Имаш сила, Коптагел! Ај, тргни се! Ај! Бегај, дајде! Бегај! Мрш! Тргни се, бе! Бегате, а? Чекај да поминам, девојки. Ха. Ајде, синко, Коптагел. Соблече бе кошулата да ти намачкам раните, ајде, дај да ти ги премачкам, убава е маст ова, ајде. Ај, што е тоа? Абе, ова е мелем од билки што го направив сама и ќе му помогне на раните да се... Еј, Беља, сега види, не сакам да ме изгориш, те молам, немој вака сега. Ај, како така, Господе Боже, модерната медицина отиде толку далеку, а вие сакате со бабини деветини да лечите. Ти си бабина деветина, душо! Ај, ви се молам, срамота е тоа што го зборувате, си ја покажувате културата. Ќе почнам од почеток. Не, не, немој од почеток пак. Во право е човекот. Ве молам, нема потреба од таков разговор. Ќе ги најдете Исмаиловци и убаво ќе ги казните. Сепак претепале човек, така ли е? А? Ќужџон е во право. Ако тепаат некој човек без причина, тогаш треба да бидат казнети. Што ти е тебе? А? Што ти е тебе сега? Не почнувај пак, бе. Што ти е тебе? Каква казна, а? Какво судење? Може би момците имале причина за тоа. Зете, на чија страна си ти, жити Бога? Велат дека го истепале син ти и вие што правите? Слушај вамо, ти подобро да молчиш, ќе ти покажам јас тебе. Ако некој повиши глас на жена, и таа ќе го повиши. Зошто ја навредуваш? Абе, доста веќе! Ми се смачи веќе од ова. Го донесов минибусот во ова село и не можам да бидам среќен, бе, пријатели. Ха, ете, сам си кажа. Однесете го вашиот минибус одовде и нашите проблеми ќе завршат. Зошто? Дедо Емине, да те прашам нешто, дали сте алергични на минибусот? Не сум, бе, алергична. Такви се правилата на нашето село. Ха, така ли е, девојки? Не сакаме минибус во селото. Само малку. Нема да ви дозволам да зборувате така за мојот минибус. Тоа е моето богатство. Јас зборувам ли вака за вашето магаре, на пример, а? Уште и за магарето да зборуваш, бе. Му припаѓа на вашиот старешина. А освен тоа, има ли и моето магаре управувач како твојот минибус, а? Смејте се, смејте се, на се смејте се. Господе Боже, размислете малку, бре. Вашето магаре нема управувач. Ама моето магаре испушта дополнителни гасови во атмосферата. Слушај ги, бе. Ви врши работа тоа или води инат? Што зборуваш ти, бе? Не играј си мајтап, бе, Решат. Море Емине, и ти се шегуваше, колку што знам јас. Место да седите и да му се смеете на момчето, подобро размислете што ќе правите со исмаиловците. Така мислам јас. Престанете веќе еднаш со тие исмаиловци. Зар мислите дека е добро тројца да нападнат еден човек? Немат никаков срам, немат никаков срам. Тоа е надвор од секакво човечко размислување. Кажи ми, кои се твоите планови за во иднина? Не кажав ништо. Рече дека имаш планови за во иднина, рече дојдов да разговарам со тебе. Тие планови не се во врска со тебе. А во врска со кого? Со мене. Всушност имам некои планови за иднината, ќе разговарам со вас за нив, ама сега се селам во село. Мора да добијам неколку совети од тебе за преселба. Што сеете, што жнеете, што продавате, под кои услови продавате. А што ќе биде кога ќе дознаеш сѐ? Ќе биде нешто за кое што не сонуваш. Ти ли ќе го направиш тоа? Секако. Студирав менаџмент во Европа, во Америка економија. Добро си се снашол, само не знам дали има потреба од тоа. Бидејќи и пред да дојдеш, луѓето успеваат да продадат сѐ што имаат. Сите се способни, му благодарам на Бога. Дадо! Што се случи, девојко? Како што е? Девојките напишаа во групата. Напишале во група? Исмаилите го истепале Коптагел, сега се во кафеаната. Навистина, Коптагел го истепале? Навистина, но зошто? Не знам. Да одиме и да видиме. Е, ајде да одиме, ајде. Да одиме, ајде. Чекајте ме. Ах, Коптагел, ах, Коптагел. Уф, што се случува во селото? Не, абе, брат, сега навистина не ме интересира. Знаете дека имаме уште еден проблем сега? Не можеме со еден човек на крај да излеземе, да немаше стап ќе му покажев убаво, ама... Абе, слушај вамо. Кусиот сигурно знае сѐ. Ајде, јави му се, прашај го, бе, брат. Кажи, браче. Има ли вести, бе? Вести? Што има ново, бе, синко? Работата се искомплицира. Што направивте со Коптагел, бе? Сте го претепале? Е, ние ли? Не, брату, тој не претепа нас, едвај се спасивме. Абе, човекот седи тука и цело време се жали. Ве обвини вас тројцата. Цело село ве бара. Сите се вознемирени и бесни и разгневени. Бато Дуѓун цело време вика: „Жените ќе судат, жените ќе судат, жените ќе судат.“ Само господин Фикри ве брани цело време, така да знаете. Е, како тоа? Не брани нас, а не синот. А, и јас не разбирам. Како и да е, ти само известувај не за сѐ, добро? Ние нема да се појавиме. Кај бајракот ќе се видиме. Добро, добро, се гледаме подоцна. Што се случи, зборувај? Лошо е, готови сме. Немој, бе. Ќе ти раскажам, ајде. Братче, сега готови ли сме, а? Готови сме, готови, а. Е, да му се плукнам. Абе, Господе Боже, бе, Господе Боже, бе. Каде се овие исмаиловци? А? Каде се? Господе Боже, треба да ги најдеме побрзо и да ги казниме. Слушајте, жени, ако исмаиловците не ги осудите денес после ручек, Тоа ќе значи дека ги кршите вашите правила и се однесувате лошо. Ќе изгубите довербата и ќе направите злосторство. Дуѓун ја зборува вистината, Емине. Добро бе, добро, разбравме. Жени, да се собереме денес на соодветно место после ручекот и да разговараме за казната на Исмаилите, во ред? Да. Ха, може. Ах, Боже. Што се случи? Што да се случи, браќата Исмаиловци го истепале. Бато, добро си? Абе, брат, како да бидам добро, ме нападнаа неочекувано, бе, Фердо. Нека е со помин, пријателе. Абе, Куси, ти си душа. Слушај, Куси, каде се Исмаиловците? Сигурно знаеш каде се. Кажи ми каде се. Ќе одиме да ги казниме. Чичко Дуѓун, јас не знам кај се. Ги барав на телефон, ама не ми се јавуваат. Се јави телефонска секретарка и таму оставив порака за нив. Ќе ни се јават. Немојте да се грижите. Секретарка? Аха. Керко, не ли ти е жал за него? А, да. Нека поминува солесно. Благодарам. Фала. Од каде минибусов? А не го препозна нашиот минибус? Го препознав, го препознав, се изненадив. Ќе одам да го видам минибусот. Ако му недостасуваше. Фердо, брат, јас ти купив еден мал подарок. Таму е во пакетот, ќе го видиш. Добро, бато. Абе, алала те, и во ваква состојба мислиш на братот. Ќе ти отворам врата. Шик. Опа, види го ти, зетко, знаел да биде човек. Воопшто не штедел пари. Исмаили. Слушнете ме, жени, не смеете да ги жалите Исмаиловци затоа што ги сакате. Ова мора да биде според закон. Добро, рековме веќе, разбирам, аман. Значи, ова што го правите навистина е лошо. Не зборувај така, господине Фикри, мора да им се суди, мора. Сакав да кажам нешто, Фикри. Кажи. Ако сте слободни вечерва, ве канам на ифтар Добро. со целото семејство. Да. Што велиш, добра идеја би било, а? Е, реков добро де, што сакаш уште? Каде се Исмаиловците? Мора да ги најдеме бргу и да им судиме. Ако треба, ќе се собереме сите и ќе тргнеме да ги бараме. Затоа мислам дека не смееме да седиме и да чекаме. Ти, бабо, седи. А, Господе Боже, овој продолжи да зборува. Ќе зборувам, ќе викам. Ти па зошто си се намерачил толку? Нема да избегаат од овде, аман? Сигурно дека нема. Повели. Ги најдов Исмаили. Навистина ли, каде? На ридот кај бајракот. Дојдете. Благодарам многу. Фала, фала. Фала, навистина фала. Секоја чест. Кој беше Коптагел? Е, па, ова директорот на нашата станица сакаше да ми честита за тоа што го купив минибусот и ете, сега така се гордеат со мене, велат. Ај, колку убаво. Да. Бато Дуѓан, може ли да поразговараме малку, Дојди, синко, дојди. Да ти помогнем да станеш. Може да ми дадеш рака малку? Ајде, синко, дојди, дојди, дојди. Ајде. Ајде сега вака. Ој, како боли. Што има? А, бато Дуѓан, знам каде се кријат Исмаиловциве. Кажи каде се? На ридот биле. Сега ми јавија по телефон. Не сакав да зборувам тука пред Емине, затоа што знам дека и се мили. Ќе им се јави, ќе ги извести и ќе избегаат. Подобро ние да ги фатиме сами, да ги донесеме. Право си, одлично. Нема да одиме сами. Ќе најдеме некој да ни помогне. А, знаеш ли, може да го викнеме Драго. Ало? А? Не го кажуваш точното име, ќе ти објаснам подоцна. Разбра? Ерол! Повели, газда? Ајде, синко. Ајде, качи се, качи се. Ајде. Каде? Не прашувај, качувај се. Боже, Боже. Каде ќе одат сега тие? Каде ќе одат? Уште во почетокот, место да се залагате за синот, ги браневте Исмаиловци, се навредија и заминаа. Многу се искомплицира работата. Само да знаете, не знам уште колку многу ќе може старешината Емине да го издржи притисокот на господин Дуѓун. Значи ќе не казнат, а, брату? Е, па ќе ве казнат. Ама смислив стратегија да не ве судат и да не ве казнат. Е, па, Куси, кажи ни ја таа стратегија, ајде бе, брате, едва чекаме. Види, брате, всушност најважно нешто во овој инцидент е местото каде што почнал инцидентот. Знаете ли зошто? Во судската пракса има нешто што се нарекува комисија за причина и последица. Што зборуваш ти, бе, братче? Каква комисија? Не разбирам ништо. Ако ме прашувате мене, подобро да си одиме одовде, овој пат навистина ја оплескавме работата, ајде. Лаз, брате, кај ќе бегаме? Може да ми одговориш на тоа прашање? Да седнеме во кола и да возиме до градот, тоа е најблиското место. Полека, браќа, сакавме да сме селски момци. Да се срамиме ли? А зошто би се срамеле? Зошто да се срамам? Ќе сум се срамел. Не ми беше срам да бидам селско момче, сега ќе се срамам. Господе Боже. Жими се, јас. И мене не ми е срам. Од што да се срамам? Куси, стресот пред суд е ужасен. Ќе умрам од страв. А и какви проблеми ќе си направиме, дали си размислувал? Нема да ни се случи ништо ако ја следите мојата стратегија. Е, да, секако, стратегија, да, си запнал со таа стратегија. Ти си раат, бе, брат. Па ти не беше со нас, може да си бидеш спокоен, така? Слушај ваму. Послушајте ме сите. Што ќе се случи ако избегате? Ајде ве двајца ќе избегате, ама овој бурел има работа овде. Така е, брат. Искрено, брат, жал ми е. Ама страв ми е од пресудата на таа жена, како да не ми е страв? Абе, само слушајте ме. Браќа, нашиот Куси се обидува да ни помогне. Вие сте странка која исто така примила удари, така? Искрено, искрено не е така. Избегавме. Да. Добро. Овде има само еден проблем. Дали вие ја почнавте кавгата? Така или не? Мора да се најде решение. Разбирате ли? Братче, што зборуваш ти, бе? Види, многу не буниш вака, Куси. Синко, се коцкаш ли? Знаеш дека е забрането коцкање овде во ова село. Така? Нема коцкање, Шапшал, нема, нема. Треба решение. Не разбирам. Не. Е, зошто тогаш го нападнавте Коптагел? Е, бато Дузџун сака да му ја даде Илѓун и затоа го тепавме. Браво, мој глупав брато, браво! Ако кажете така, сигурно ќе ве казнат. Е, да. Вие велите да. Дојди ваму. Слушај сега. Значи вака. За што зборуваат овие? Ако приидам, ќе ме забележат. Не можам. Само така ќе се заштитите. Јас сватив се и прифатив. А мене не ми влегува во глава, бе. Братче, јас не разбрав ништо од тоа. Кога зборувавте за крајот, почетокот го испуштив. Добро, браќа, што да правам? Таму се. Еве. Е, ајде. Хајде, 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 одиме. Синко, чекај, застани. Вие двајца останете овде. Езрул, ти ќе дојдеш со мене. Ќе свртиме од другата страна и тогаш ќе ги фатиме сите. Добро. Ајде, операцијата почнува. Ајде, синко. Точно на време, ајде. Ајде. Чекај, брат, чекај. Не може вака да одиш. Прави исто како мене. Мислам, оди по мене. Ајде бе, ти си на ред, ајде. Браќа, ако избегате, ќе имате проблеми. Тогаш нема да ви ги дадат девојките. Не, не, нема што да се прави. Значи, додека не попуштат овде малку сите, јас нема да бидам овде. Ајде бегаме, брат. Каде? Браќа! А, здраво. Лаз, бегај ваму! Кај сте тргнале, бе? Здраво, здраво. Чичко Дузџун, како си? Добар сум, како си ти? Па, како што гледат. Ние не сме виновни за ништо, чичко Дузџун. Искрено не знам кој е виновен, а кој не. Многу добро знаете дека тука се главни жените и тие ќе ви судат. Леле. Ајде да се симнеме. Нема ли да се сожалите? Не. Многу е жешко. После тоа сакате да избегате. Ајде, одиме. Ајде. Ајде, одиме, одиме. Тргај. Добро, бе. Доне! Доне! Девојко, кому зборувам јас? А, извини, бато, повели. Слушај ваму, спреми ја масата за ифтар. Бидејќи е маса за ифтар, спремете многу храна. Добро, ќе спремам се, бато. Господи Боже, ќе спремам, бато, ќе спремам, уште вели. Слушај, на масата мора да има се, ме разбра? Замисли некој да дојде и да ти ја побара раката. Сериозно? Јас сум ти брат, Господи Боже, Господи Боже, мора да ме потпрашуваш после секој збор. Ако сакаш, ќе ти го нацртам. Не, не, не сакам повеќе. Бато, Коптагел и неговите ќе дојдат, нели? Да, ќе дојде Коптагел, татко му, браќата, тетката. Како и да е. Побрзај, спреми се, добро? Добро, бато, добро. Ајде. Девојко, знаеш што се случило на плоштадот? Девојките пишаа во група, погледни. Што ме засега тоа мене? Помогни ми само да станам. Ај. Е, зошто седиш тука? Јога ли вежбаш, што правиш? Не, девојко, каква јога? Бато рече дека вечерва ќе дојде Коптагел со неговите за да ме побара, така рече. Сигурна ли си? Да, рече дека ќе дојде да ја побара мојата рака и рече да размислам. Ама зошто би размислувала? Веднаш ќе кажам дека се согласувам. Уште кога сум се родила сум рекла да за мојот Коптагел. А, ајде тогаш со среќа, нека ти е, душа моја. Дојди да те бакнам. А? Јас излегувам, ќе дојдеш со мене? Не, не доаѓам. Ти треба ли нешто? А, да, Јапрак. Кажи му на Муезин ефенди да дојде веднаш овде. Добро. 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 Јапрак, само немој да заборавиш. Веројатно ќе заборавам. Затоа, јави ми се за 10 минути и потсети ме. Ајде, одам сега јас. Ај, уште поминува како ветар покрај мене. Не трчај, девојко. Уште малку и ќе заборавиш каде одиш, ало! Еј, ја удри девојката, што направи! Сестра ми отиде, ми умре пред очи, о, ми умре девојчето! Еј, не умре, еј! Е, што правиш, бато? Девојко, не умре? А-а. Е, не грижи се, не умрев. Кога го видов минибусот, скокнав. Господи Боже, Господи Боже, зошто трчаш по улица? Ова е улица, улица, има да те врзам со јажево. Немој, бато, немој. Дојди ваму. Немој. Мора ли ние да се занимаваме со овие глупости? Тие се млади, може да бидат пријатели и да се караат меѓу себе. Не сте се карале ли вие во младоста? Е, Господе Боже, кога се расправавме, вака ли ни судеа пред сите? Сега се сменија правилата, господине Фикри. Така мора за да не се расправаме меѓу себе. Е, изгледа дека овој пат претеравме, така? Да заборавиме на тоа. Госпоѓо Емине, мислам дека сте на ничија страна. Господе Боже, тоа воопшто не ти доликува. Тоа има многу да ви наштети вам. Како и да е, има да бидат казнети, точка. Убавина, убавина, Исмаиловци и Коптагел, овде се собрале сите. Така е, веднаш се собрале. Слушај, Решат, Што? Нели си им брат ти на момците, а? Па заштити ги браќата. Секој од различна причина ги напаѓат, секој сака да ги исфрлат од селото, е! Фикри, само да ти кажам нешто. Како веднаш да ги осудија жениве? Добро, добро. Ајде, девојки, да седнеме на своите места, сите да се спремат и... Ајде, бе, девојки, ајде. Ајде, девојки. Ајде. Ајде сите на своите места. Јапрак, заборави, нели? Што? Нели ти реков да му кажеш на Муезин ефенди да дојде брзо? А, добро, ќе му кажам. Ама, чекај, имам неколку бомбастични вести за тебе. Што е тоа? Спремна си? Коптагел донел минибус во селото. А, навистина? А како изгледа? А, па нешто како градски минибус, ете. Господи Боже, а зошто го донел овде? А, мислам дека тој минибус го донел за поневеста. Ај, навистина? Ајде, ајде, ајде. Кажи му на Муезин ефенди брзо да дојде кај мене, добро? Добро, разбрав. Веднаш ќе му кажам, добро? Добро. Муезин ефенди, сестра ми ве замолува да одите кај неа. Добро, штом заврши судењето, ќе одам, ако даде Господ. А не може ако даде Господ. Многу е важно. Ќе имаме гости. Мислам дека заради тоа те бара, да. Имате гости? Машала, машала. Е, па ќе одам тогаш, ајде, одам веднаш. Ајде, поздрав. Се гледаме. Дај Боже. Што ќе правам ако го протераат Маџир од селото? Тогаш и Кусиот ќе го протераат. Добро, но бил во кафеаната, не го тепал Коптагил. Зошто да го протераат? Ауф. Прво и најважно е што тато сака да им се суди. Ќе одам да разговарам со тато. Ќе му кажам да се откаже од жалбата. Мислам дека нема да помогне, ама ќе се обидам место вас. Тато, сакам да ти кажам нешто. Ајде, кажи. Ти ли беше тој што поднесе жалба за Исмаилите? Да, јас. Можеш ли да се откажеш? Ти, керко, сега ме велиш јас да се откажам, нели? И нивните лудории да останат неказнети. Не. Не. Братчиња, нашиот живот зависи од тоа што ќе го кажат жените, знаете, нели? Изгледа многу лошо ќе поминеме, а? Погледнете баба Нурија колку лошо не гледа. Шкрипи со тоа забите, колку што ги има. Ова ни е последен ден во селото, изгледа. Браќо, оставете го ова на мене. Остануваме во селово. Куси, Исмаил, истапи пред нив, мора да почнеме. Не, дадо Емине, останувам со браќата, ќе им бидам адвокат. Добро, тогаш можеш да останеш. Тогаш оди и таму. Девојки, останете вие каде што сте. Ајде, застанете сите на вашите места. Значи, Маџир Исмаил, Лас Исмаил и Бурали Исмаил. Сте го истепале Коптагел и затоа ќе ви се суди овде. Ќе кажете ли нешто за ова? Јас ќе кажам. Што правите, господине Фикри? Молчи малку. А што правиш ти, бе? Ајде, ајде, немој да зборуваш таму, седи, молчи. А, Боже. Бато Фикри, не те прашав тебе, бе. Ги прашав Исмаилите. Исмаиловци, имате ли нешто против ова што се кажа, бе? Имам. Кажи, бе, ајде. Се скаравме со бато Коптагел. Може да прашате зошто се каравме? Е, па, синко, бе, тоа и те прашувам. Ајде, кажи да видиме. Трчавме по селскиот пат. Каде избегавте, бе? Џогинг, џогинг. Што? Џогинг, џогинг. Тоа е еден вид на спорт. Бидејќи јас сум слаб, не отидов да трчам со нив. Нели е така, браќа? Ајде, продолжиме. Е, фала. Потоа, во еден момент, го видовме минибусот. Знаете, минибуси не се дозволени во ова село. Го запревме минибусот, Коптагел излезе од него и дечково почна да ни се спротивставува. Ние немавме што да правиме, почнавме да се тепаме. А, слушнавте ли сега? И тие имаат свои причини? Види, види, видете ги овие лаги, Господе. Драги судија, поротници, со ваша дозвола имам прашање за Исмаиловците во врска со минибусот. Дали ме предупредивте дека ќе се борите со мене кога влегов со минибусот во ова село? Ме предупредивте? Или не ме предупредивте? Веднаш ме нападнавте. Судија, немам повеќе прашања. Овие будали, извинете. Обвинетите се ваши. Лага! Овој човек не нападна со хајдара. Драг судија, јас немав никаков предмет со мене, затоа зборуваат сите рани на мене. Благодарам. Исмаили, абе, кој е тој хајдар? Ама, бе, дадо Емине, хајдар е безбол палка. Палка за безбол? Палка за безбол? Да. Палката стои до седиштето во минибусот. Ако не верувате, видете сами. Дадо Емине, треба ли да одам јас по овој хајдар? Е, донеси го да го видиме. Не може да влезат во мојот минибус без дозвола, како? Тивко таму, бе. Ама не дозволувам. Абе, ќути! Дадо Емине? Еве, со ова нешто не претепа. Што е тоа, бе? О, што е ова, бе, момче? Неговото оружје. Со тоа не претепа. Затоа ние знаеме дека има хајдар. Да умрам ако не е така, ама ова може човек да убие. Ја разбирам ситуацијата. Овие Исмаиловци го запреле Коптагел од вистинска причина. Меѓу младите дошло до расправија. А кога пораснала напнатоста, Коптагел се бранел со оваа безбол палка. Нормално. Накратко, како што знаете, Коптагел не е сосема невин, ама случајот се затвара овде. И така реков јас, ќе се затвори сега. Ама зошто да се затвори случајот? Се колнам, ништо не разбирам. Е, па, знаев јас, значи тој сепак ги нападнал со безбол палка. Знаев јас. Сега, Ќе седнеме со одборот на жени и ќе донесеме одлука. А за тоа време вие може да се опуштите додека одам да разговарам јас со жените. Е, ајде, сега се гледаме подоцна. Може? Ајде. Ајде, чао, дами. Ајде, душо, ајде, повелете вамо. А, тебе те избрав. Те имам, дојди ваму. Дојди. Дојди ваму, дојди. Еве си. Дојди, дојди, готово, готово, готово. Готово. Ајде. Ајде. Доне, сестро! Ги фатив веќе, готово. А сега ќе го завршам тоа како што налага верата. Сега ќе направам сѐ што треба. Ајде. Ајде, дојдете. Ајде, ајде. Што ќе правиме, Исмаил? Што ќе правиме, бе, Ѓулѓен? Кренета е главата пред судбината. Што да се прави? Ветивме дека ќе се придржуваме до правилата додека живееме во селото. И како што знаете, не е можно да не се одржи зборот. Што зборуваш? Ако донесат денес негативна одлука, ова ќе ви биде последниот ден во ова село. Да, може да биде. Кажавте последен ден. Илѓун каде е? Сестра ми пред малку се обиде да ве спаси, ама сега не знам каде е. Зарем не ви е брат Коптагел? Разговарај со него и нека ја повлече жалбата. Да го спасиш Бурали Исмаил? Не е заради тоа. Не се работи за Бурали Исмаил, сепак тој е од ова село и да сакаат не можат да го истераат од селово. Ќе си ја добие својата казна и тоа е сѐ. Ама останатите Исмаиловци не се од тука. Навистина, Ѓулѓун многу ќе страда. Ајде, те молам, разговарај со него. Ако ги истераат Исмаиловците од селово, судбината за нив би била сурова. Ајде, те молам, разговарај со него. Ајде, те молам. Значи, велиш, ако ме сакаш, ќе помогнеш. Ферит, зарем е време за игра сега? Не е игра. Јас те сакам и ќе ти помогнам. Дојди. Застани, татко ми е тука, не зборувај. Добро, кога ќе си оди татко ти, ќе зборувам со него. Добро. Девојки, најлогично е да се зборува со татко ви. Како тоа? Што ќе му кажеме на татко ми? Е, зарем нему не му е важно сево ова? Да. Ќе се собереа жените да не притиснеше тој? Не би се собрале. Така е, бе, брат. Ете, зошто не разговараш со татко ти? Можеби вреди да се обидеме, а? Никој ли не може да види дека сме оштетени, чичко Дузѓун изврши голем притисок врз судот? Никој ли? Нема да се согласи. Дада Илѓун разговараше со него, не се согласи. Разговарајте уште еднаш, Ѓулѓун. Инаку ќе бидеме протерани од селото. Ајде, обиди се уште еднаш, бе. Тогаш уште еднаш да се обидеме. Ајде. Ајде, ајде. Ајде. Тато? Кажи. Сакаме да те замолиме нешто. Ајде, кажи. Тато, може ли да не настојуваш толку да ги осудат Исмаиловци? Зошто? И тие се греота. Што сѐ не помина откако дојдоа овде да си го најдат таткото? А, колку години живеат тука? Веќе станаа како селаните, затоа велам. Вие не се мешајте. Ќе бидат казнети како што заслужиле. Тие требало пред тоа многу убаво да размислат пред да го направат тоа. Точно. Ајде сега, ќерки мои, одете и бркајте си ја вашата работа. Ајде. А, видовме. Значи, како што реков, одете и бркајте си ја вашата работа. Вие не мешајте се. Ајде, тргајте и одете. Ајде. Еј, слушајте, браќа. Овие девојки се како кралици. Како ли само се обидуваат да не спасат, гледате? Секако, брате, затоа ги сакаме. Еј, бе. Лази, Исмаил, што направи? Што правиш, бе, не исплаши! Девојко, луда ли си ти? Зошто се прикрадуваш како лисица? Само што станав сведок на вашиот разговор. Едно нешто ме интересира. Моите сестри прават сѐ за вас. А онаа твоја на јапрак, што направи за тебе денес, многу ме интересира тоа, кажи. Мојата јапрак? Не знам што направи. А бога ми, не знам. Мислам дека направила нешто. Слушај ваму, какви се овие загатки? Што направила јапрак? Па не знам. Заедно со Џунејд стојат под стеблото на чинарот и планираат нешто. Што? Вчера кога ме виде, ми рече, нели ми рече, А што сум рекол? Е, тоа те прашувам, да, заборавив. Ќе ме потсетиш ли? Јапрак, дај бе, те молам, од каде да знам, и јас заборавив, не ме прашувај веќе за тоа, те молам, како да се сетам, ајде пушти ме да си одам. Чекај, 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 не си оди. Само сакам да те прашам нешто. Прашај. Ова. Што правиш бе ти овде? Абе, жими Бога, ништо не правиме, верувај. Абе, сакаш да земам да те истепам убаво, а? Не, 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 нема потреба од тоа, навистина, еве си одам сега веднаш, се гледаме, ајде, поздрав, чао. Застани малку, сакам да разговарам со тебе, дојди. Морам да одам, ќе разговараме подоцна, ајде. Абе. Што се случува? Бато, лас Исмаил ќе ме фатеше за малку, волку фалеше. Не привлекувај внимание. Добро. Добро? Добро. Ајде сите да се вратат на своето место. Се враќаат, се враќаат. Почнува, а? Ајде да видиме. Што се случува? Бато, девојката те моли. Да, навистина, ова е многу важно. Може ли да ја повлечеш жалбата, те молам? Ајде бе, аман, ќе го направам тоа, ама заради тебе. Инаку не би се предомислил, да знаеш. Благодарам. Девојки, може да бидете спокојни. Разговарав со Коптагел, ќе ја повлече жалбата. Сигурна ли си, дадо? Да. Разговарав и со Ферит. Го замоли и тој се согласи. Фала, дадо. А сега, жителите на селото Сакликој, размислувавме, разговаравме и донесовме одлука. Нашата одлука е следна. Почитуван судија, може ли да кажам нешто? Повели. Почитуван судија и чест на порото, судија, сакам да ја повлечам, ако може, жалбата. Што? Исмаиловците исто нека повлечат нивната жалба и нека се заврши оваа работа, ве молам. Добро си кажува Коптагел. Нека заврши овој циркус. Ова е навистина глупаво. Нека се заврши. Само да знаеш, нема да заврши, господине Фикри. Тебе ли ќе те прашаме? Секако дека мене. Кога еден човек ќе поднесе жалба, не може да се повлече. Овде постојат правила. Така ли, Емине? Дуздјун е во право. Ако поднесе некој жалба, не може да се повлече. Ете, такви се правилата на нашето село. Така да си знаете, мислам. Така е. Ама сите вие сте луѓе. Воопшто ли немате мозок во главата? Види ги бе што зборуваат. Види бе, види бе, види, види. Да не го нервираме повеќе господинот Фикри. Ќе ви кажам што одлучивме. Ние не можевме да донесеме конечна одлука и така. Ама како? Ама како? Зошто? Што? Е, како вака и што ќе биде сега? Што да биде? Тие ќе си останат тука. Не може така. А, Боже, Боже. Ќе биде затоа што не можевме да се договориме и донесовме ваква одлука. Ќе се одложи донесувањето одлука на некој друг собир здравје, затоа сега никој нема да биде казнет. Што значи тоа ќе се одложи одлуката? Јас не разбирам, навистина ништо не разбирам. Виде ли, а? Ох, одлично! Правдата е задоволена. Сега не прифаќаме никаков приговор. Ова судење заврши. Ајде сега сите нека се разодидат по дома и нека ви е убав денот на сите. Е, сега сум рад. Еј. Убаво судење, ама сега сум мирен и спокоен. А, колку ми е убаво. Ајде, ајде, ајде. Зошто бе се откажа? Слобода! Зошто се откажа? Ќе ти кажам подоцна. Ајде, бегај, бе. Баш се опуштив да ти кажам. Ме изигра, ме направи будала и ме посрамоти пред цело село. Ова го сакаше? Да, ова. Исмаиловците сега се спасија. И јас ќе те замолам сега за услуга. Каква услуга? Ти ме замоли, јас се согласив. Сега јас ќе те замолам тебе нешто. Тоа значи дека мора да се отплати се? Па се, дури и љубовта е горка кога не е возвратена, знаеш? Што ти е? Што ти реков јас тебе? Мојата љубов се загорчи, Илѓун. Зошто? Затоа што е еднострана. Оф, каква е оваа болка, нека изгори светот. Љубовта во мене ми прави голема тежина, како да гори од корен, ноќна мора, каков ужас. А, и повторно се шегуваш ти, нели? Ме сакаш ли? Доаѓа татко ми. Овој пат не паѓам на финта. На што нема да паднеш? На тоа дека доаѓа татко ти. Ќе се свртам, ти ќе избегаш, така? Не, навистина доаѓа. Тогаш добро, нека дојде, те молам, одговори ми на прашањето. Кое прашање? Добро, да повторам. Не, не, не. Добро, не го повторувај. Добро. О, супер, супер, супер. Кој? Татко ми. Се шегуваш? Што е ова? Многу ме интересира што се прави овде. Да не треба нешто, млад господине? Па, со татко ми се налутивте. И велев на Илѓун да се обиде да ве смири, за да се заврши со продажбата. И Илѓун ми рече: „Добро, добро.“ И кога ми одговори: „Добро, добро“, реков: „Супер, супер, супер, тоа се случи.“ Така беше. Види, види, види. Не е толку лесно. Ајде, оди, поздрави го татко ти, оти тој ги предизвика кавгите. Треба ли човек да брани странци место сопствен син? Така е, не требаше. Ајде, оди, кажи му на татко ти да се однесува нормално. Добро, ќе му кажам. Ако дозволите да одиме заедно со Илѓун. Подобро ќе биде ако заедно разговараме. А, значи ќе биде подобро ако појдете двајцата, нели? Да. Ајде, оди, оди сам, тргнувај. Ајде. Добро, да одам. А, не успеа. Да се свртам, да видам Илѓун дали ме гледа. Не, Дузгјун сигурно ме гледа. Нема смисла да го гледам Дузгјун и да се смеам. Магаре. Ова магаре ја кажа вистината? Да, вистината ја кажа. Добро. Ајде, оди дома. Добро, тато. Каде е бе овој Ферит? Побарај го. А, во право си, да му се јавам тогаш. Да, бато. Каде си бе ти, штом велиш бато некој до тебе, а? Што да правам? Се јавив и спуштив. Немав веќе минути. Овде сме со господин Дузгјун блиску до плоштадот. Таму ли сте уште? Разбрав, разбрав. Веројатно си бил со неа, така? Да, бато, на истото место. Да, да. Ајде, дојди ваму, Ферд, имаме работа. Ајде, ајде. Доаѓам, бато, доаѓам. Му задзвонев и чекав да се јави. Позади дрвото? Не ѕвони позади дрво, нема да има сигнал. Ајде, тргнувај да одиме. Ајде. Што ти е бе? Се мешаш во се. Еј, ало, тето, ајде стани малку. Ај, доаѓам, тетино. Кажи, тетино. Мора, слушај, да се видам веднаш со Фердо. Мора да разговарам со исмаиловците, ако си ставиле во глава да го истепаат човекот, ќе го истепаат, да ти кажам, и се колнам, ќе ги истепаат Дузгјун и Фердо. А, не дај Боже. Е, секако, секако. Мора да разговарам за да нема проблеми, ме разбираш ли, душо моја? Душо, внимавај, во ред? Види. Абе, добро сум јас, само се преправав. Како тоа? Бе, добро сум. Чао, ништо не ми е, бе. Абе, душо моја. Слушај, значи ме нападна, да. Ама кога ја земав таа палката и се исплаши, избега. Го направив тоа за да не ме осудат жените, ме разбираш, туку нив да ги судат, сфаќаш ли бе, душо? Ај, лаво мој, убаво си направил. Го разбира, нормално. Ај. Е, види, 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 јас тргнав накај тебе, бе, брат. Чичко Дузгјун, слушај, ако ми дозволите, да го земам на кратко, брат ми, има малку работа со него. Многу брзо ќе завршиме. Секако, синко, земи го. И без тоа сега одам кај советот на жените, ќе ги замолам да одлучат. Ајде. Ти реков, имам работа со тебе. Брат, мојот случај е поважен. Покажи малку разбирање, ќе живееме овде, после ќе имаме време за твојот проблем. Ајде бе, брат, ајде.